Се наоѓаме во Македонската филхармонија, каде што соговорник во денешните вести е Вања Ѓумар Николовски, диригент и воедно брат на Саша Николовски Ѓумар. Во негова чест ќе се направи омаж, каде што Македонската филхармонија ќе одржи концерт тука, во чест, како што кажав, на Саша Николовски Ѓумар, еден од нашите најголеми диригенти, за жал прерано починатиот. Вања, ви благодарам што зборувате за денешните вести. Вие специјално од Америка дојдовте по повод концертот во чест на вашиот брат. Како е вашето чувство да бидете тука? Благодарам на поканата. Чест ми е да бидам гостин за канал 24. Прво и основно морам да бидам искрен, јас сум пресрекен што сум тука. Сите ми велат добре дојде дома. Поготово помислата дека сум поканет на омажот за мојот ценет брат. Можам да ви кажам дека сум пресрекен и сето ова чувство на исполнетост е резултат на мојата преголема желба да дојдам и да направам нешто за него. И едноставно се случи тој ден кога директорката на Македонската филхармонија ми пушти порака и ме покани да дојдам. Јас реков, па како тоа е невозможно да го одбијам. Така да бев во една ситуација да одложам многу работи и сватив дека патот од Америка е многу мал за една ваква голема причина и едноставно сум тука среќен, насмеан цело време, така да ми приредува огромно задоволство да бидам овде.